Господине Мехмети, бевте обвинети од страна на министерот, на српскиот министер за надворешни работи, дека сте учествувале во организација на протестите против Александар Вучиќ. Како ја коментирате оваа изјава на господинот Дачиќ? Па, во најмала рака скандалозно. Мислам дека е срамота за еден министер за надворешни работи да се лета во јавност со непроверени информации и да обвинува некого кој што јас можам лично да кажам за мене дека сигурно последните 3 години не сум бил ниту еднаш во Србија, тоа можам да го докажам, се разбира, со мојот пасош на кој што има или нема печати, дали сум влегол или не сум влегол. Во најмала рака сакам да кажам дека е скандалозна изјавата, односно дека е обид да се прикрие срамот што српската држава го направи со нивниот член кој се најде на 27-ми на крвавиот четврток во Собранието на Македонија. Ова е само еден обид за спин, да се спинува дека ете не бил само човекот на 27-ми од српската служба бил присутен во Собранието, туку и дека македонски државјани учествувале во некакви си протести против Вучиќ или за рушење на Вучиќ. Со оглед на тоа што сте обвинети со уште тројца учесници во шарената револуција, постои ли можност дека оваа изјава е нарачана од страна на некој од членовите или функционерите на владата во заминување? Ништо чудно. Не можам да потврдам јас тоа, не знам, не можам да тврдам со сигурност, но ако го имаме предвид фактот на функционирање на двете влади, нашава влада во заминување и владата во Србија, не гледам дека има некоја разлика и не би ме изненадило на вистина ако е нарачка од некого. Видете, ние таму се спомнуваме четири души, од кои ја едниот не го познавам, никогаш не сум го ни видел. А камоли да сум организирал некакви протести со него. Го познавам Бранимир, го познавам Пајо или Павле Богоевски, не го познавам четвртиот обвинет од страна на Дачиќ, не сум го ни видел никогаш.